Министерот за внатрешни работи мора да провери зошто тетра системот за комуникација меѓу полициските службеници не функционирал, вели за Нова Екс разузнавач од Владимир Пивоваров во контекст на настаните од 27 април. Нова дојде до документ според кој тетра системот е набавен со пари од предпристапните фондови на Европската Унија. Лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој утрово даваше исказ во основното јавно обвинителство за случувањата на 27 април, вели дека шестмина пратеници од ВМРО-ДПМН е помогнале при отварањето на вратите од собранието и доколку тоа не се случало, можело да се избегне насилството. Двајца ги дигнале металните профили и останатиот дел од шестмината дадоа директни патокази како да се оди до пресалата, каде што беа мнозинството од пратениците од парламентарното мнозинство, изјави Заев. СВР Скопје поднесе кривични пријави против 7 лица во врска со насилствата во собранието. Тие се сомничат дека вечерта, околу 19 часот откако насилно ги пробиле кордоните од полициски службеници, влегле во салата број 3 каде се одржувала пресконференција и ги нападнале пратениците ЗЗ од Струмица, ЗС од Струга и лицето АТ, кое е лично обезбедување на ЗС.